Бројот на заразени со COVID-19 ќе се зголемува во наредниот период, но не се очекува притисок врз болничките капацитети и зголемување на бројот на починати. Поради брзиот начин на ширење во наредните денови, сигурно ќе биде потврдена BA4 и BA5 варијантите на Омикрон, вели првиот човек на Комисијата за заразни болести и имунолог доктор Александар Петличковски. Нови мерки за сега не се предвидени. Она што ќе го разгледува е комисијата е дали изолацијата на болен ќе трае 5 или 7 денови. BA4 и BA5 варијантите не го почитуваат многу имунитетот создаден со предходните омикрон варијанти, па и со предходните со вакцините кои предходно циркулираа. За среќа, и податоците од светот и овие нашиве во моментот не укажуваат на некоја криза, драматична состојба, бидејќи многу мал дел од новоинфицираните стигнуваат до болница. Но не можеме да бидеме лежерни и да се надеваме дека тоа така ќе функционира, затоа што на нормално, логично, на поголем број на нови инфекции сигурно ќе се појават и некои со малку потешка слика. Значи, со цел да се засили имунитетот доколку човек се зарази, а да не има потешки последици и од болеста, но и од постковид симптомите, најдобро да се вакцинираат со трета и четврта доза. Граѓаните над 18 годишна возраст, а пред се повозрастните граѓани и оние со хронични заболувања. Дали треба да се прима вакцина и после прележувањето? Значи, новите податоци ни покажуваат дека овој сој, реков, не ги почитува предходните имунолошки случаи. Значи, и прележувањето на Омикрон, BA1 и BA2, кои беа актуелни пред 3 месеци, не обезбедува долготрајна заштита, односно таа заштита ќе трае неколку месеци. Затоа се препорачува вакцинација и за нив. Единствениот услов, повторно, е тој период од 4 месеци после примената трета доза. Во светски рамки се очекува во октомври да има нова вакцина, која ќе биде типизирана само за омикрон варијантите.